Здраво другари, здраво другарки. Денеска малце поопштирено видео ќе направиме, затоа што многу работи се менуваат. Значи секојдневно мислам на секој 2 сата добиваме нови информации, особено сега панели и со ВЕФ, состанокот во Давос, што се собираат нели тие главните да одлучуваат што ќе прават со светот, нели они се тие што кажуваат од нас ништо не зависи. Како и да е, прво ќе почнеме да видиме со ликвидации. Значи гледате овие денови што со состаноков на Давос, значи огромни ликвидации, партал од двете страни. Не знам дали сте следеле чартовите, али на Hourly кои ќе гледаат на чартовите, партали. Значи и лонгови, и шортови само се кинат. Гледате, мислам дека завчера беше највише ликвидации имаше, значи баш ми излегуваат мене нотификации на телефон. И гледав де горе, де надоле, де погоре, значи партали ги направи. Гледате, а 20 тука ликвидација на милиарда. После следниот ден баш беше во Давос, мислам дека кога го направија тој договорот, нели, са Трамчо нешто ќе се договара таму agreement, peace, не знам што, па се подпишуваат држави, па немало напаѓа, па ќе напаѓал, па не знам што ќе прават, па не знам кога ќе го преземат Гренланд. Значи партал невиден. Не знам што да кажам. Еве и вчера исто. Значи највише лонг ликвидации, 200 милиона ги сронија. И некој кој ќе ми каже, а вика, знаеш, не, вика, тоа ликвидација, што има везе, вие се вадите на ликвидација, не знам што па даде, па многу луѓе се коцкаат и ради тоа ќе има ликвидации и со тоа се прави short squeeze или long squeeze. Ако не ви е јасно да земе да ве обучиме што значи long squeeze, а што значи short squeeze. Да знаете на кај би се движал маркетот, мислам тоа не зависи од нас секако. Значи сега можам да да кажам техничка анализа 2 сата и на крај зависно од тие што се кладат може да иде, сега нормално има некои support левели, некои resistance левели, али не мора да значи секојаш може да има fake out. Ајде да го разгледаме сега прво биткоин, да видиме што се дешава на биткоин чартот. Гледате, биткоин чарт, ова ни е 100 moving average. Да, 100 moving average. Гледате, значи као најдобар сапорт ни е тука, но гледате и тука според Fibonacci retracement што го имам повлечено, што кузна од кога беше ово повлечено. Тука ни е, значи, сапорт левелот, тука ни се движи, гледате тука ставав некоја линија, она ја проби, сега отиде, нели, тука, значи, над линијава, јас мислам ова го тестирав само за мене, нели, кога ставив линијава, не знам кој видео само беше. Да видиме па натаму, значи ова ни е на weekly тоа е, дечки, значи очекуваме да има да видиме дали ќе го пробиеме овој левел. Гледате, тука е еднаш одбиено, втор пат одбиено. Ќе видиме сега со трета недела кој ќе започне, мислам дека тоа недела од 2 сабајле, не, понеделник 2 сабајле, така нешто беше или 1 сабајле. Ајде да видиме на daily. Исто што се дешава на daily. Гледате, на daily, тука кај што не бил support левелот, имаме fake out мал и потоа пак се придржуваме кон овој support левел тука над околу 90.000. Значи 90.000 имаме највише купување, што значи дека и тука се движи цената. Еве гледате, јас тука сум повлекол една линија ваму, што значи дека сега оваа линија, ако гледаме вака, нели, кај што сум ја повлекол, оваа линија ни служи сега како некој резистанс левел. Па не знам, ќе видиме сега понатаму што ќе се случува со ова. Али како и да е, гледате, значи они што ја кажам, значи манипулираат со маркетот невиден, партал го прават цел маркет. Да видиме ада, баш јас ада нешто следев, денеска има некој на hourly, некој breakout погоре, ама мислам дека нема да трае нешто многу. Барем според мене, затоа што тука баш ако земе да повлечеме една линија, значи ако ги гледаме овие точки сите, негде од прилика на 0.37, од прилика 0.37 ако ставам јас линија ваква, значи мислам дека нема може да пробие нивото. Мислам како и да е, више гледате се симнува. Али се движи од прилика, гледате овие што ги имам направено кој резистанс, сапорт левели, нели зависно кај се наоѓа кендлот. Тука негде се движи на hourly, али како и да е, гледате надоле ако почнеме да се движиме, потоа ја што го имам поставено 0.34.1 и потоа мислам дека имаме еден сапорт на 0.31.1, 0.38, значи ова ни е мислам дека овој ни беше некој оддавна направен сапорт левел.
Ако видам јас од ваму, од каде беше овој support level? Многу одамна, дури сега да се навраќам ќе треба барам едно 5 минути. Ме мрзи да се навраќам толку. Али како и да е, ние можеме исто така да повлечеме на линија тука, нели, он имаше fake out до 0.34.2. Ако повлечеме една линија ваму, да видиме како би се. Например, и ова исто така може да ни служи како некој support level, например, доколку би можело да падне Cardano ова на hourly, сега ќе го видиме на weekly и на daily. Само да ми се вира ова. Бајде се вира. Да видиме сега на daily. Ја мора ги намалам овие. На daily гледате, значи тука од оваа линија што имам ставено, значи 0.27.3, па путувам вамо кај што пробива, сега ние можеме малце да подесиме подоле, но ја би оставил вака, затоа што мислам дека вака е недобро. Според мене да оставам линијава. Можеме секако малце подоле да подесиме, тогаш ќе испадне support level нова, а тука моментално сме измеѓу support и resistance, значи на daily ако гледаме. Али исто така, како што гледам тука некоја тријална формација може да ни се формира, само да видам. Ако ја земам од вамо од 10 декември, па надоле ако ја спуштиме, да, тријална формација, само што не испаѓа тријална формација, ама се враќа, што значи дека би можеле некако да имаме некој напред, нели, ако се крене крипто, да испадне од тријалната формација и после ќе го чекаме на 0.47, 0.48, така нешто. Дека тука ни е јак резистанс левел на daily, само да се вирам и оваа табела. Морам non-stop save да правам, дека нели во различни time frames, различно се гледа нормално, нели, чартот. Само да видам. На weekly ја видиме, на weekly што се дешава, на weekly сме, само да доближам, на weekly сме моментално bearish. Мислам, ја како и да ја кажав дека е многу bearish ова, али лично јас сум bullish. Мислам дека ми стоеше од hourly е ставено. Да, мислам дека е ставено од hourly, али гледате, тука исто така можам некоја линија да повлечам од вамо од 6 октомври, само да видам каде. Од 6 октомври, ако повлечам, мада не може ако повлечам вака, ние сме направиле некој fake out. Ајде видиме, баш ќе оставиме оваа линија. Да видиме дали ќе оди под незе. Само се направам visibility, а ми биде само Wix, затоа што не ќе hours да имам. Нова. Да видиме дали ќе се најде под ова. Али гледате, тука имаме многу support левели, имаме resistance левел, имаме тука уште еден support левел. Така да, мислам дека од прилика тука би требало да се движи цена, освен ако нема некој fake out и да падне подоле. Или мислам дека реално нема да идеме куј неколку подоле од ова од тада. Освен нормално, нели, како што кажав, ако го изманипулираат маркетот, па да земе да падне. Али реално, според мене, би требало да имаме раст. Мислам, според сите метрики више треба да имам раст, ама тоа е кога Wall Street и Трамп не се одлучуваат да го пумпаат маркетот, што може ние направиме. Идеме на Ethereum, да видиме на daily. Гледате на daily, мислам дека имаме ние некоја тријална формација тука на daily. Само да видам. Да, со оваа жолта линија ваму и со ова имаме тријална формација, ама тријалната формација за жал не испадна малце. Мислам, реално излезена од тријалната формација, следниот сапорт ни е на околу 2800. Гледате, 2800 не испаѓа, тука имаме. Гледате сега моментално оваа линија што ни била тука како сапорт, ние имаме fake out и се обидуваме сега да прекршиме оваа сапорт линија, значи оваа белава што имам ставено тука. Така да ќе видиме дали ќе излеземе, мислам, дали ќе влеземе по таа тријална формација што се формира на daily ниво, а исто така имаме на weekly
ниво исто реална формација, само да смалам. Еве гледате на викли ниво, ова е многу голема реална формација, дури гледате од 2024 година се движи тука во реална формација. Ова беше таа линија што повлеков, гледате моментално ни служи нешто као сапорт, ама ќе видиме секако може да направи надали, гледате и тука имам исто ставно 2800 дека ни е сапорт, значи на дели и на викли. Мислам, што да кажам во однос на MACD, гледате слабе MACD, левелите гледате на MACD му се доле и реално треба очекуваме breakthrough, тоест да направи големо пумпање нагоре цената. Сега на нагоре цената, гледате околу 3900, 4200, 4885, понатака си имам ја некоја линија и некои мои предвидување во однос на цената на Ethereum. Мислам во однос на сите коини си имам направена некоја цена која би требало да биде. Мислам дека за тоа ќе направам некој ново видео и ќе објаснам зашто ја очекувам таа цена. Да видиме понатака, сакав да ви покажам друг еден чарт што за мене е многу интересен, мислам многу интересен. Јас не обожавам многу злато, но само да видам кај беше во однос на злато. Total Crypto Gold. Ево. Гледате, голдот, не знам што да кажам, $4986, ова е невидена цена на злато, ама што да правиме луѓето кога се плашат, не им било сигурно, леле криптото ќе падне, па ќе уплаќаме во злато, одлично ќе чекаме кога они ќе почнат да продаваат злато и купуваат крипто, па ние да се офајдиме нели од криптото нормално. Иначе ако гледате, мислам ако гледате пример во однос на биткоин и во однос на златото, има некое каснење. Сега баш ќе се обидам да измерам само да видам каде ми беше рулерот. Гледаме, има некое каснење во однос на да почне пумпањето на крипто. Само да видам. Не направив добро. Гледате овде како стагнира злато, ние имаме само пумпање, што значи дека со рулер ние ако направиме, ако почнало од тука да се пумпа негде златото, само малце. Да го кренам, добро. Ако почнало од тука да се пумпа златото, а криптото почна од тука, нели, да се пумпа, имаме некој каснење од 100 дена, а мислам дека каснењето беше од 90 до 120 дена. Значи, околу 120 дена би требало да поминат, например, нели, од пумпањето на злато, доколку прекине, нели, пумпањето на злато и почне да иде sideways и дури да паѓа надоле. Ако почне ги, тогаш би требало да добиеме пумпање на самото крипто. Значи, околу 120 дена, затоа што, нели, како што кажав тука, значи, тука кога се пумпало цело злато, гледате криптото, тоест биткоинот оде во надолна цена. Потоа, кога прекинало златото да се пумпа, тогаш имаме, гледате тука више почна sideways да оди дури да паѓа, тогаш имаме пумпање на самото крипто. Потоа, гледате тука имаме исто sideways одење на крипто, дури и пад на крипто и тука имаме ненормално пумпање на златото, што значи дека например би требало да чекаме околу 100 до 120 дена. Така да не знам што да кажам. Ќе видиме само да направиме една линија. Пример, сега сме 21 јануари, например, кај би требало да направам линијава, само да видам. Линијава, после, пример 190 дена, да, значи, што направи само. Да видиме уште една само 90 дена. Значи, 91 ден, добро. 90 дена, значи ние можеме да ставиме тука една линија. Зошто не ќе се стави, ја не знам. Зошто се стави? Чекајте само. Пак ми отиде ова, леле, зашто е многу лошо ова малце со рулерот, ама сега што правиме? 90 дена, што значи дека ние би требало да имаме тука вертикална линија. Еве, оваа вертикална линија ќе ставиме тука, значи, од прилика, ако гледаме нели според историја, околу 90 до 120 дена. Што значи крипто би требало да се зголеми од 90 до 120 дена. Само да премерам уште еднаш. Сега на 120 дена ставам. Кога би требало да почне да се пумпа. Значи 119,
Добро, јас сум на daily, ама зашто не ви дава 120? Добро, не е битно, значи од прилика тука негде. Значи ќе осочуваме овој чарт, ќе видиме дали би почнало, нели ако златото ако почне да оди надоле, дали ќе почне да оди целото крипто нагоре. Така да ќе осевираме овој чарт. Исто така ќе направиме една мала анализа за Night, од прилика гледав со Night токенот, но оваа анализа не може да биде многу мислам реално не може да биде многу валидна ради тоа што имам премногу sell pressure, моментално се ослободува Night токенот, нели она може да отидете клейм да направите на нивниот портал и ради тоа и не можеме да го да гледаме например многу техничка анализа, али како и да е, ако може да видиме, имаме некоја реална формација, моментално сме на имаме некој сапорт левел, гледате на 0,056, 0,055, тука имаме овој еден огромен сапорт на 0,05. Реално може да има многу голема продажба затоа што кога луѓе нели сакаат да извадат пари, ќе си го продаат токенот, нормално тогаш имате sell pressure и пад на цената. Сега гледате исто така јас тука некој support level сум направил нели со оваа линија што е направена, али и исто така влегуваме во некоја реална формација. Сега нели нормално ако има купување на овој токен, на пример има исто така може да се стекне, треба да направам видео како може да стекнете Midnight токенот. Мислам реално вие добијате нели од тој другиот токен и сега тој на некој малце по други начини се користи. Така да со заработка мислам дека малце ќе почекаме затоа што треба да се избилдаат многу апликации на Midnight мрежата, па потоа да имаме и некоја поголема заработка, нормално со време ќе ве апдейтувам. Сега поентава гледате, значи тука од прилика се држи, ќе видиме како ќе издржат овие левели, јас што ги имам направено, но реално има многу голем sell pressure, така да не знам што ви кажам, дечки. Сега сакам да одиме малце да поспоруваме за инфлацијата во Америка. Гледате inflation rate. Тука им испадна нели 2,7. Мислам реално за мене овие инфлацијски стапки јас не ми се на мене нешто кој колку верни сами инфлацијски стапки. Гледате core inflation rate му е тука на 2,60, така да ја мислам дека никогаш според овие мерки нема се спуштат испод 2. Тоа е мое мислење дека нема да се спуштат. Ако отидем исто видиме unemployment rate имате 4,40, ова треба да се намали на 4. Како ќе се намали 4 со тоа што ќе се стимулира економијата во Америка и нормално принтањето на пари. Значи ќе се пушти принтерот на најако да принта пари. Сега ако отидеме ова Fed Monitor, ќе видиме дека има само 4% за да се смали референтната каматна стапка. Али како и да е, ова нека ми отвори. Ево се отвори, гледате 4,6% за да се смали референтната каматна стапка на 28, тоа е за 5 дена. Гледате 5 дена и 1 час има дори да се смало ова. Како и да е, што сега да кажам, за мене најдобар индекс за гледање на инфлацијата во Америка ми е Turflation индексот. Гледате 1,21. Значи ова мислам дека најреално според сите метрики најреално дава податоци, така да тука ова на 1,21 ова кога гледаме ние треба да имаме огромно намалување на референтната каматна стапка. Ама очигледно и Джером Пауел си игра со Трамчо се нервира, малце нервозен. Мислам, он не може да го смени, па сега ќе му бараме, па ќе го манипулираме маркетот, па ќе го тужиме, па ќе повлечеме тужбата, па нема да биде. Што да ви кажам, драми, секојдневно невидени драми, кој да не можеше да сега да му најде нешто, го смени и ајде ќе ја намалиме референтната каматна стапка за 1 поен и за 3 вакви ќе ја спуштиме на 0 и ќе го препумпаме маркетот, ама мора да се манипулира. Што правиме сега, тоа е. Тоа е во однос на Turflation, сакав уште нешто ви покажам. Не, во однос на Turflation не, сакав во однос на нешто друго. Да, сакав исто така да видиме некои вести во однос на криптово, ја идам на coindesk.com. Мислам, гледам исто имате и на Cointelegraph, може да ги читате. Мислам на Cointelegraph ги имате и на нашиот сајт на Криптореволуција и преведени, така да може и таму да ги читате. Јас највише од таму читам, но еве да видиме и некои други вести. Например, гледате Gold Surges to doorstep од 5000, не знам што.
биткоинот under performance. Па да ви кажам, дечки, кој ќе направи биткоинот вакво breakthrough и кој ќе помине и 100.000, 124.000, па тогаш ќе видите како ќе зборат, сега златото го продаваат, па сега вакво сите што имаат злато купуваат биткоин, па ќе купуваат биткоин, ама они сега нека си купуваат злато и нека уживаат во нивната добивка. Реално мислам дека $5.000 е една психолошка граница каде што многу тешко ќе се помине. Така да ќе видиме, зависно од конфликти, зависно од драми што се дешаваат низ светов и со овакво ќе видиме, со целата геополитика ќе видиме што ќе се дешава. Исто така имаше една вест, Coinbase lets users borrow up to 1 million against staked Ether without selling. Ова направо ако имате Ethereum, исто на Coinbase, ќе може до 84%, мислам, дека ќе може да само да видам каде пишуваше веста, 84% ќе може да земете нели како нивни како се каже CB ETH и да го потребувате нели да земете како кеш, па може да купите други коини, па не знам што, ама до 84%, над 84%, нели доколку падне цената, вие сте земале кеш и сега тоа ако помине 84% границата кога помине, ќе ве ликвидираат, ќе ви го земат етериумот, а вие ги си останете со кешот. Тоа е малце зебано со овие работи, ама демек нели они правеле, еве имате поише начини за заработка, ќе земете кеш, ќе направите ваму, па ќе се кладите, мислам што да ви кажам, катастрофа. Катастрофа невидена. Мислам видовме со кладењето на почетокот, тоа е партали невидени. Исто така имаше една многу добра вест, каде само Ledger што сакал да прават IPO. И сега не знам, они биле проценети на 4 милиарди, мислам дека на 4 милиарди биле проценети. Па многу јака компанија, па сега многу луѓе ќе уплателе, па овие ќе земале нели IPO ќе правеле, initial public offering, па не знам што. Ја реално за оваа компанија немам многу позитивно мислење, ради тоа што до сега 10 пати губат податоци, лични податоци, па после фишинг имейлови се пуштаат, па ги хакираат луѓе. Ова е малце зебано. Сега гледате, сите компании по најново сакаат IPO, сите IPO ќе идеме крипто и само пари ќе се уплаќаат, ќе се внесуваат, мислам, што да кажам, значи и Ќоро и сака тоа IPO ќе направи. Мислам да земам ја да направам ако не IPO и да излеземе дека вредноста ми е 2 милиона и луѓе нека ми дадат 4 милиона, па ја ќе направам 8 милиона со IPO. Што да кажам, значи ова е нешто најново, мислам, нели во Америка сите се идат на IPO, демек ние компании вредни, сега ќе излегуваме ние паблик. Со акции ќе вадим акции на самите компании, па ќе излегуваме паблик, па не знам која компанија беше што Бит Максли, не знам Bitmain, не знам која компанија беше некоја, што од вториот ден више 14% се надоле. Значи ги продава, сел прешер имаат. Иначе ова е многу, мислам, многу долга статијава за читање, ја прочитав цела, да видите како ги хакираат, значи ги хакираат со фишинзи, ги хакираат не само со фишинзи, туку имаше и со you can see there is public money, there is nothing. Само да видам само да прочитаме тука каде беше. They knew it was riskier. Да, уствари дека клучевите ги чувале на клауд, па мислам луѓе. Дали се нормални да чуваат клучеви од криптовалути на клауд? Па ја не знам што да е, не знам дали знаете, но во минатото имаат изгубено многу податоци од клауд. Исто имаше хакирање на celebrities, што чувале на клауд, па не само на Google Cloud, на Dropbox, на не знам како више, милион такви што ги има, кажи го клауд сервиси. И на клауд сервиси ја чуваш клучеви или ја чуваш recovery phrase. Мислам, ова нетачна работа, па после ги искакирале. Изгубиле $315,000. Па добро, можело би да ти $3,500,000 да изгубат. Мислам, на што личи да се чуваат клучеви? Клучеви кои се чуваат, ако сте дигитално неписмени, и ако не знаете да се заштитите, не знаете како би требало да ги чувате клучевите, и вакво ќе си запишете на хартија. И хартијата ќе си ја складирате негде таму и вие да заборавите кај сте да се складирале. А не вакаве на клауд да се чува, што они мислат дека најсигурно. Ги скакирале ми земале парите. Па ја и Ќотек би им удрил. Не само вакво.
Исто имаше со фишинзи дека ги хакираат, исто така таргетираат луѓе, пример им праќаат као луѓе и ово има многу крипто, нешто демек да префрлаат криптото, а не знам што, така да крипто на телефон што го користите вие со ваш тоди телефонот никако. Иде во џап на телефонот и ја земете го отклучите таму, нема да има крипто, кој ќе го џапне криптото? Криптото ќе си го чувате, значи по писиња, по мисиња, по вакво заклучени, значи си има милион заштити, сега ја не можам да зборам и за заштити, затоа што може нешто и да заебете. Кој ќе правите заштита, па после не може да се отклучи, па да плачеме за парите. Мислам, гледате во 713 милиони долари биле украдени во крипто. Значи ова е невидено. Кој знае какви хакови има. Значи не е само дека ве хакираат тие случаи фишинг и пратат, отвори мелот. На телефон ако ви стојат, значи сите работи. Значи тоа се дешава партали. Значи не да боже линк, не да боже, например, софтверот не е апдейтуван, некоја апликација не е апдейтувана, некоја апликација има некоја слабост. Преку самата апликација ве хакираат, готово, чао, пријатно. И потоа криптото отиде, нема назад. Значи милион хакови. Мислам дека треба да направиме едно видео само за хакови да објаснам. Значи 713 милиона да се украдат. Тоа е невидено. Невидена работа. Мислам многу опасно место е. Особено, мислам, интернетот кој имате крипто е ненормално добро. Ја првиот телефон, на мојот телефон ја немам крипто. Значи што го користам секојдневно. Имам специализирани телефони за крипто и тие нема други апликации. Значи тоа треба минимум што треба да направите, тоа вие треба да направите. Гледате, co-founder of Ledger, cryptocurrency company, abducted with his wife from their home in Central France. Од Франција зема од дома вакво за му земаат криптото. Па тие добро тие, мислам и тие криминалците треба малце се обучат, нека слушаат малце и они видеа. Дека они да го џапнат криптото, а крај ќе ги најдат. Значи има служби, бам дома ќе им дојдат и ќе ги најдат. И они ќе џапат крипто, мислам која лудост. Не знам што да кажам. Катастрофа. И на крај само сакам да кажам, гледате на ВЕФ, зборат ностоп за крипто, па сега крипто ќе биде врвои, па сега Clarity Act ќе биде, па сега ние кој ќе го изгласаме. Реално Clarity Act мене не ми се свиѓа, али како што кажа и Даниел, мислам се е договорено, например, оние кои одлучиле да нема staking rewards на стейблкоини, ќе нема. И сега нели Coinbase, па чекај, ние не може да нема стейблкоини, па не може да се следи DeFi-от. Значи оние кои одлучиле ќе го следат. Мислам ова е све направено нели драма за да има ликвидации. И ако приметите овие 2-3 дена докато трае ВЕФ состанокот, значи партал ги направија, ги мислам оние коцкарине, салата. Гледате тука, знам дека овој Garden House, мислам Ripple CEO, гледате дека тука исто кажуваше, ќе сме достигнале врвови оваа година, ќе видиме што како. Тој 100% знае дека ќе достигнува врвови. Овој се движи у тие кругови, и тоа е нормално дека знае. И тука нешто објаснуваше. Знам, може да си отворите, да си прочитате таму, гледате, големи финансиски институции покажуваат ваква заинтересираност за крипто, тоа ќе има големи промени, па не знам што, па нормално дека големи институции гледате, сите институции почнуваат да облегуваат. И ќора и саката од институција почнува да облегува крипто. Мислам, реално тоа е многу добро за се препумпа криптото, ама во однос на централизација не е нешто толку многу добро. Исто сакам да кажам евро, пример, овој као си каше на Coinbase, Бран Армстронг, исто збореше, например, ова треба да се сменат, нели, Clarity законот, не може ова да биде така, направено све за драма, ќе немало на крипто, мислам, ќе немало заработувачка од стейблкоини. Па кажете ми, ако нема заработувачка на стейблкоини, зашто користам јас стейблкоини? Па ќе си користам фиат валута. И што ми е гајле, ако нема? Мислам, затоа што реално е многу посигурно во однос на дигиталната верзија и како се прават некои коини, некои стейблкоини, како се држи она 1:1 со доларот, реално фиат валутата ви е болја тогаш. И треба многу да се испитува во однос на стейблкоините. И сега од теаш немало може, не знам што, па јас највише би држал во стейблкоини доколку добијам 6-7% таму провизија и чао пријатно.
Реални бидеме. И гледате тука State of Crypto Policy, па они сега ќе правеле, па не може од DeFi, исто Чарлс Хоскинсон, не знам дали го имате слушано видеото е, мислам, супер кој кажува дека он не се бора за тоа, он се бора за децентрализација, он не знам што правел. И реално он е управа човекот. Мислам, во однос на тоа што го кажува дека не може DeFi да се следи, па да знаат што е, како е. Ама секако и да нема донесен закон за она KYC да се прави, они знаат од каде излегуваат парите, што иде, затоа што има јаки фирми за анализа. Значи тоа не е направено сега, никој нема ве знае. Нормално е кога ќе ве знаат, вие ќе мислите дека они не ве знаат и они ќе глумат дека уствари они не знаат. Мислам, тоа е намерно така направено. И гледате тука крипто and blockchain take center stage at WEF Davos. Гледате во Давос, значи сега криптото во центарот на внимание, значи ќе биде. И гледате тука Coinbase, how stablecoins could fix money. Could fix money, како вика ќе ги подобрат парите на пример со стейблкоините. Па нормално тоа е во однос на Америка ќе биде добро. How stablecoins could fix money. Абе, хајде, да ви објаснам одма, не морам ни да читам статијата, сега они објаснуваат тука некои тепа слама да не кажам, ама со тоа што ќе извадат сите стейблкоини, највише ќе биде користен доларот. И доларот ќе остане во наредни 40 години во мислам како резервна валута. Затоа и се прават стейблкоините, мислам се прави закон за стейблкоини. И сега банките се бунеле, и банките ќе извадат стейблкоини и они ќе профитираат од тоа. На крај ќе направат и закон, ќе направат закон да го држите стейблкоини кај нив и кога ќе имате профит во законот ќе им влезе вакво да не плаќаш данок на профитот. Тоа за се направи ова, за да се спаси исто доларот, затоа е направено ова со стейблкоините. Знам кој сака нека каже друго, тоа е мое мислење. Гледате тука исто Hong Kong promotes responsible crypto framework at WEF. Да, responsible crypto framework. Не знам, не сум го читал крипто фреймворкот. Нивни, али демек еве сега сите гледате држави овона, само нашата држава стои уместо. Нашата, тоест не стои уместо, одиме 2 чекора поназад. Со тоа што не можеме да користиме асално СЕПА. СЕПА не можеме да користиме. Тоа е 2 чекора поназад. Го воведуваме СЕПА, ама не може да го користиме. Зашо не може? Па не може, вика, вие пратите на лично име во странство да пратите пари. Ја мајката, како не може? Сум луда работа, не знам што да кажам. Значи 2 чекор поназад идеме ни. Сите држави, гледате, Хонг Конг, све прави крипторегулатива, значи позитивно, кај нас не мабер. Ама се надевам дека кој ќе се прави крипторегулатива ќе ме советуваат мене, затоа што реално има многу работи што би сакал да се напишат во закон. Сега не знам дали ќе ме советуваат, али искрено се надевам дека ќе ме советуваат за да направиме една позитивна регулатива во Македонија. Гледате, тука Health in Davos, the forum released the digital economy at a turning point. Па даде digital economy, не сакаат све дигитално, токенизација сакаат. Значи тоа си го кажува BlackRock, сега све ќе токенизираме. Дури имаше една една женска, мислам многу јака по теорија на заговор, таа баш зборуваше не само токенизирање на станови, на згради, на не знам што, ќе се токенизира и земја, Амазонската долина вика ќе токенизираат. Мислам лудница, она мислам таа е више напредно во теорија на заговор. Мислам јас ова знам секако дека све ќе се токенизира, ама гледате rising regulatory clarity. Добро, и што ако е вакво the growth of stablecoins, нормално стейблкоините само поише ќе растат и се поише ќе се користат и асет токенизација. И тоа што кажам, значи не само ова, значи све што може да ви текне ќе биде токенизирано. И они ќе ви кажат и слушај со токенизирање ќе може вакво да заработуваат од станот и тоа што значи дека вие во иднина, например народот нема да има во една сопствен стан, значи ќе мора да се плаќате кирија, например на 10 души ако се собственици на тој стан, вие ќе си плаќате кирија на нив и ќе го користите станот. Не знам, тоа е луда работа. Се надам дека нема до толку да забегаат, ама потоа јас што го читам и по теорија на заговор, тоа не следи. И сега TradFi со DeFi. Па нормално TradFi е од 1970 година мора да се апгрейдува со DeFi да се направат некои работи. Само видам ова што пишува.
The new foundation of global finance, a dialogue between banks and blockchains. Абе, самите банки се креатори на блокчейните. Кога знаеме, нормално е ќе се имплементираат на нивен начин како што највише им одговара и највише пари да прават. Тоа е, дечки, тоа се вестите баш за овие денови што следев. Така да се надам дека во блиски иднина ќе имаме покачување криптото. А ако не, ќе гледаме само манипулации. Тоа е тоа, да имате убав ден и се слушаме во наредна прилика.